Да, време е да ви кажаме што не смете да пропуштите кога е стигна Плекс во прашање. Билјана Јанкуловска е во студиото на Телма. Здраво, добра ни дојде. Одамна се немаме дружено. Да. Така, од минатата сезона. Точно, пред лето, да. Така е, да. Како ми велам на Марчо Сабајлер, најавуваме и те најавуваме тебе, нели, и со инсирати одато до ние трилери кои што ми ги пушти. И велам, Билјана, се чувствам како да ни е колешка, како пријателка, како некој кој што го познавам многу години. Така е, веројатно, така обострано. Обострано е, да. Така е, да. Зашто се гледам и во кино, на филмови, на фестивали, премиери, така што исто како да работиме на две различни локации, ама за иста цел. Така е, да. Целта е најубава на светот, тоа се вика, убаво е дека Синеплекс постои и дека ние можеме сите да уживаме во онаа магија на киното, која што ја нуди новава технологија и се она што го нуди филмот. Само да им кажеме на луѓето дека не е исто кога гледаш на некоја од овие другиве можности, ајде не ги спомнувам и да не рекламираме канали, секоја чест на тоа дека тоа се филмови на некои куќи кои што се нели многу богати, но не е исто кога гледаш филм на телевизија или на лаптоп и на во кино. Па, освен технологијата која имаме нели посебен екран кој што е правен со сребрени нишки за да може подобро да рефлектира светло, сараунд систем, удобни седишта и целокупната атмосфера, искуството кога гледаш филм со стотици други луѓе и заедно го искусувате истиот тој филм, истите тие моменти, сцени, звук, слика, мислам дека неспоредливо со тоа дома кога во секој момент може да паузираш, да станеш, да го изгубиш текот на филмот. Например, Опенхаймер беше филм што дефинитивно мораше да се гледа во кино, што заради приказната, меѓутоа и заради 3D ефектите, звукот, сликата. Едноставно дома на телевизорот без разлика колку инчи не може да се постигне. Не е исто. Така, јас се сеќавам од онаа генерација, се сеќавам дека во тоа наше време, сега нели имаме можност овие за Оскари да ги изгледаме пред да се случат Оскарите. Тогаш беше обратна ситуацијата. После Оскарите, значи кога знаеме веќе кои добиле Оскари, нам ни доаѓаа после месец до два некаде отприлика по, значи Оскарот по февруари, ни доаѓаа филмовите кои што била во ужа категорија, значи за најдобар филм за и така натаму. Тоа беше, не знам, лудило од тоа дека секој сакаше да отиде да го гледа филмот во кино, затоа што тогаш беше киноцентар, речеме, местото каде што тие филмови се дава, тие оскаровски сите. Па и ние правиме некоја слична програма. Значи, иако филмовите во текот на годината си го имаат својот датум на премиера и се прикажуваат нели за публика која што сака да гледа без да знае дали ќе бидат номинирани, а неделата пред и неделата по Оскарите ние ги враќаме номинираните филмови и тие што ќе освојат на репертоар за да повторно тие што не ги изгледале или па ги изгледале сакаат повторно да ги изгледаат, ги имаат на можност во кино на репертоар да ги видат. Така е, да. Јас бев воодушевена, ти велиш го делам до некаде моето мислење нели го делиш за Чувари формула. Чувари на формулата кога ќе биде во кино? 9 ноември. Од 9 ноември. Да. Добро, значи да им кажеме дека треба да го гледаат. Да, филмот, значи, како што зборавме претходно, не е типичен балкански филм, не е сличен на Тома, не е сличен на Јужни ветар. Едноставно е филм во своја категорија и е нешто сериозно направено од Драган Белогрлич и сметам дека треба да се гледа и треба да се погледне во кино, затоа што е стварно, мислам, навистина е направено копродукцијски со Франција, со француски актери, српски актери, Драган Белогрлич режисер и вреди да се даде подршка и да се изгледа во кино од 9 ноември натаму. Да. Истинска понуда во Синеплекс. Што значи тоа? Трилер имаме за гледање, тие ќе ни бидат како подршка, ама кажи ништо да не треба да пропуштиме. Па, ова есен се случи нешто многу интересно што во изминатите 11 години од кога Синеплекс постои во Македонија се нема случано. Тоа е 5 македонски филмови на репертоар. И навистина беше еден бран на освежување и така како е за публиката, така и за нас како кино прикажувачи да видиме дека македонскиот филм иако малку стои на стаклени ноза во однос на кино прикажување, сепак се враќа назад и се продуцираат повеќе филмови, се креираат нови звезди во филмскиот и режисерскиот свет и во актерскиот свет и навистина ни беше многу мило што имавме чест да бидеме домакини на сите тие премиери. На 13 ноември ќе направиме една ревија на македонски филм, есен на македонски филм, каде што сите филмови оваа година што биле мнозински или малцински македонски копродукции ќе бидат на тој на таа ревија, да речеме. Сите филмови што се моментално на репертоарот македонски и во изминатите неколку месеци, значи
Она што смееме да го кажам или би требало да го споменаме кога е македонскиот филм во прашање, овој пат имаме нешто што не ни се случило одамна. Се бара карта повеќе токму за македонските филмови. Да, значи, што не било нели претходно, ние сме го имале така. Па не, имало и претходно, не, да, имало и претходно, значи Медена земја, Врба, Трето полувреме. Ама се бројале, така некои. Сега се ова да речеме за сега, да, сега интересот е зголемен затоа така што е навистина многу интересни приказни. Сите филмови се своја интересна приказна. И та доаѓа мене, или на Владимир, кој што е магичен и бајковит и има многу интересни визуелни ефекти кои до сега не верувам дека биле направени на македонскиот филм. Ем на Вардан Тозија, еден постако политичен, силен филм, Кино и љубов, Домакинство за почетници. Значи, сите тие филмови, иако се македонски, и сите мислиме дека се типични македонски, сепак се многу различни и навистина вреда да се погледнат и од тука да почне малце зголемена подршка за македонскиот филм, затоа што сепак е тоа наша. Така е, да. Да. Од кога тоа ќе биде? Од 13 до 19. До 19. ноември, да. Веќе уште еднаш подсетување да не заборавиме. Гледам инсерти, ова се Дизнијеви некои приказни, кажи ни што не смеме да пропуштиме друго кога се Дизни во прашање. Дизни годинава имаат еден многу интересен анимиран филм Wish, желба. Чекаме да го погледнеме, малце е направен во поинаков стил што сме навикнати за Дизни. Меѓу тоа очекуваме да биде хит затоа што налик Frozen, меѓутоа е малце помагичен, по-волшебен, по-бајковит. Добро што Јана не е мала, како зашто Frozen беше. Вау! И повезам новата генерација мали деца. Да, ова ќе биде, мислам, нека новата обсесија за малите деца. Има и музика, има и магија, има и убави слики на филмата, што мислам дека ќе биде супер за деца. Потоа го имаме Вили Вонка, значи чоколадниот магичен гений со Тимоти Шаламеј, а ќе имаме Аквамен, ќе имаме значи Ферари, филм за Ферари крај на годината. Можам да го најавам и Биби и Боби, значи да, повторно македонска продукција, да, нов долгометражен филм, верувам, мислам дека ќе трае околу еден час, што за таа категорија на деца е совршен. Да, тој ќе биде исто во декември. Маша и Меда синхронизиран на македонски. Има повеќе филмови, значи еве овој четвртак ни почнува Муње, вториот дел, што сите го чекавме со месеци. И има еден феномен што морам да го спомнам, значи Five Nights at Freddy's, Пет ноќи кај Фреди, филм кој што требаше да почне минатата недела, меѓутоа дистрибуцијата одлучи да го помести за Македонија да го одложи. Откако објавивме дека е одложен, добивме преку 400 пораки во 400. Да, само на Инстаграм. Леле. 400 пораки да се врати да назад филмот, и тоа беше доволно да се убеди дистрибутират, и ето филмот ќе биде на 9 ноември во Cineplex. Ептен огромно барање. Така е, супер. Да. Ке има повеќе филмови, меѓутоа ова се само тие што не се најактуелни. Сега најактуелни, да, што треба да ги споменаме, да. Па не ќе има следно гостување, следно никоско таму, за да ти раскажаме се што имаме. Мене друго ме интересира. Дали со постојањето на Cineplex и новите кина со се она што го даваат како можност, ги поднаучивме луѓето како треба да се однесуваме во кино? Да, има голема разлика од првата година кога почнавме до сега, затоа што претходно кино во Македонија, мислам, мултиплекс во Македонија не било нешто вообичаено и не постоело, секогаш била по една сала или две сали. А сега имаме ние 9 сали, сите еднакво опремени со иста технологија, со иста, значи во холивудски стил. На почеток беше тешко да се научат луѓето да чекаат на ред, што значи да се купи карта, што значи да се купат пуганки одвоено. Меѓутоа, со текот на годините, генерациите како порасна и како помина во кино, си се научија и се знаат како функционира кино. Да, се уште има луѓе што првпат влегуваат во кино и за нив е малце чудно како функционираме, меѓутоа брзо се адаптираат. Да. Што се проблемите и дилемите со кои што се соочувате? Немање на карти, немање на, нели, не знам, имање луѓе кои што доцнат, има ли такви си уште? Има. И што со нив? Ненамерно составени трилери пред почетокот на филмот и реклами. Доволно за да може да влизат 98% од луѓето доаѓаат на време, тие 2% што доцнат влагаат на првата сцена или можеби на кревање на најавна шпица, така што не гледаме големи доцнања како на почеток кога се доцнаше и по 10-15 минути, затоа што ова е Македонија, сите доцнат. Меѓутоа нашите филмови не доцнат. Да. Се научиа во тој поглед, навистина немаме некои големи доцнања, меѓутоа секогаш на пример може да се подобри нивото на чистотата, нели фрлање пуканки, фрлање начос, оставање на ѓубре позади себе,
Ѓубре-ѓубре? Ѓубре-ѓубре. Mm-hmm. Да. Како да си надвор? Како... Па и надвор не треба да оставаш ѓубре. Не... Да, не беше ни добра. Тоа е се поратко и поратко. Мислам mm-hmm. дека луѓето сваќаат дека иако ние имаме луѓе кои што се грижат за хигиената, дека сепак не треба на нас малку помош во однос на барам куфата за пукање да се фрли во кантите. Да. Да. Во комуникација си со Марча знам да се сними едно ние за тоа како изгледа целиот тој процес. Ама ајде само ръчкање вака на приказната. Колку луѓе учествуваат во целата магија наречена пуштање филм во Синеплекс? Во Синеплекс моментално сме околу 20, мислам дека вработени на сите позиции. Значи, касиери, билетери, менеджмент, маркетинг и оперативи на филмови. Пуштањето на кино, мислам на филмови во кино бара посебен вид на обука. Не може секој да го прави тоа, не е едноставно како стискање плей, едно копче, да, дури филмовите што не стигаат, стигаат на заштитени хард драйви со посебни дигитални клучеви, не може секој да го отклучи. Така што постојат тројца луѓе во кино моментално кои што знаат да го прават тоа. А, значи ако не се тие тука, нема да има отклучување на филм. Нема отклучување. Добро. Да. Како оди секој четврток имаме премиери на филмови. Mm-hmm. Утрото се добиваат тие дигитални клучеви за да се проверат филмовите со преводот, да се утрото, види дека баш утрото, да, не може порано, не може порано за да не излезе нели филмот да. Пред премиерата, затоа што во Македонија филмовите стигнуваат еден ден пред Америка, mm-hmm. што значи ние ги гледаме еден ден порано пред најголемиот дел од светот mm-hmm. и за да се заштитат од протекување на филмот, клучевите да стигаат. Да не ги снима никој цели, да, клучевите стигаат само одреден дел за тестирање на филмот и потоа стигаат нови клучеви за проекциите на филмот. Да, значи тие тројца тие тројцата мора да иде на работа. Да, тие тројца си го тестираат филмот наутро, дека се во ред со преводот, со звук, со слика, се тече како што треба и по планот си стартуваат филмовите. Вау, па добро е ова. Да, да. Волшебно. Интересно. А Биби кога го гледа филмот обично? Во таа меѓу проекција, кога тие го прегледуваат? Зависи кои филмови. Ако нестрпливо чекам некој филм, го гледам заедно со нив. Добро. Меѓутоа, најчесто сакам да го гледам во најголемата гужва. Или, бидејќи не можам четвртокот, ако имаме премиера, тогаш обавезно е сабота или вторник, кога се најголемите гужви, затоа што сакам да ја видам реакцијата на луѓето. Особено, например, со Барби, со Опенхаймер, со македонските филмови. На тој начин добивам и јас фидбек како филмовите во иднина живеат. Би... Да, и како треба да живеат потоа во кино. Да, да. Биби ни помина времето и поиша од она што сакав, ама нели кажавме баги и само да ги подсетиме гледачите дека може би сме пут заборавиле, може би заради немање време, ама сега еве ја продолжуваме она убава соработка, дека Синеплекс сте секогаш тука да додели по некоја влизница за некој ваш избор на филм, па може би може да напишете, на пример првиот што ќе напише на Facebook страничката на Утринска на Телма да оди денеска вечерва во кино по свој избор. Така е. Може така. Да. Да, ти благодарам. Ај не вие, веќе да, и на ти, веке да. Сме на ти. Да, ти благодарам и секако се надевам на уште прекрасни филмови, тоа не се надевам што ќе биде така, но дали тука, дали на линк, ќе ни кажеш што е следно што треба да не смееме да го пропуштиме во Синеплекс. Ти благодарам.